Dobro večer, poštovani gledači, vreme je za Zaspi ako možeš, poslednje izdanje za ova rabatna nedela. Rabatna nedela koja što, mi se čini, ja pomenjav me sa mnogo interesne gosti koja što privlikao. Naistino, golemo interesiranje, blagodarnost da do vas za sve to toa i bidiki imav me tri naistine interesni denovi, odnosno tri noki, pa zdi nas, ako što beše povekje od interesno, morame da zatvorime na istakov način, pa zatoa večerva gostin va našto studio je kolegata novinar Ljubčo Zlatev. Dobro večer. За момент помислив дека ќе рече, че сега е време да имаме една досадна емисија. Една и викам, конечно да. се спасив, ама у последен момент ја смени мислата, тама, што тама, се изгледа. Тама работа, Ljubčo Zlatev никогаш не бил досаден, може да се кажат други работи за се и се што, но досаден. Например, што да се кажат други работи? Што, например? Контроверзен, ваков, таков, не знам каков, меѓутоа досаден не. Никогаш не бил досаден. Ljubčo Zlatev, радио лидер, ја води емисијата Утринско еспресо заедно со порнешниот амбасадор и порнешниот вице-премиер Јеица Боцески, меѓутоа веќе десетина и повеќе години, тоа како познат на целата јавност во Македонија. Вице-премиер за европски прашања, видовме дека имаат тие со европски прашања малце така швалерски испади, па почнувам да се плашам, знаеш. Веднаш јас да кажам. Да не е до функцијата, викам, да не имам и ја некој сличен проблем, па сега ќе направим една интерна истрага во компанијата, се надевам дека кон вас е изолиран случај. Нема кон вас упатено бакнеќи тоа. Јас бев еден од редките, може би сум единствениот, ако се одземе Унија на жени или Сојуз на жени, како се вика на сада само, нека ми е простат, кој што веднаш побарав вице-премиерот да биде, како да кажем, амнестиран да токму така, сметам дека целата приказна е непотребна на негова штета, тоа јавно го кажав, ќе го повторам и пак, човекот се занимава со многу тешка работа, се занимава со компликувани работи, на него е бремето, на него е бремето, на него е бремето на борбата за Европска Унија, борбата за рамноправност, еднаквост, демократија, сите граѓани и граѓанки кои што почитуваат тој празец. Дали е rare medium или well done бифтекот? Веројатно тоа му е главната замарација во изминатиот период. Значи, јас побарав, за жал, не ме сватија сериозно, па би сакал да го слушнам и твоето мислење, Златев. Тоа што се случи денеска, за многумина е, сега веќе сме сериозни, некој ќе рече бенигно, ништо посебно. Меѓутоа, според начинот на кој што реагираше пратеничката Дафина Стојановски, воопшто не било наивно, особено што знаат гледачите што претпоставувам ги гледале и вестите на Алфа и воопшто сите вести денеска или што следеле директно што се случуваше во собранието, дека додека таа зборуваше на сосема друга тема, одеднашка започна да реагира. Не на друга бурно. Тема зборуваше, на тема поврзана со него. Меѓутоа, зборуваше не за него зборуваше и го гледаше него. Да. Очигледно дека нешто ја вознемири, ако интересно е дека нема снимка, конкретна снимка да се види, па нема, како така се поставени камерите во собранието да не може да се види тој што прави. Што прави? Да. И тоа е, да речеме, до некаде проблем или недокажливост еве на целиот случај. Така се вади и тој. Имаше објава на Facebook на која што рече дека воопшто ништо не направил за да предизвика нели реакција од пратеничката, меѓутоа нејзината реакција факте дека беше бурна и факте дека беше, мое скромно мислење, автентична. Значи, току така во сред збор, не може некој одеднашка да измислува, или особено кој е совршен во лажење, и да тврди дека некој друг му направил сцена, конкретно му праќал пакнежи, не знам што тамо се случувало. Факт е дека, ако тоа се случило, особено што оваа влада инсистира на сите оние родови и, како се вика, тие еманципаторски моменти, директно оди против се за кој што вице-премиерот Маричич формално правно се бори. Ја не знам вие како се доживувате и како мене ме доживувате, ама јас себе се доживувам преозбилно за да коментирам вакви работи. Стварно ми е жал што политичката комуникација во земјава е ваква каква што е, пред се поради луѓето кои се на власт и кои ја имаат власта. Срамота е за мене уопште да зборам за вакви работи. Имавме еден испад, ако не се лажам, од премиерот Ковачевски, кој
како и рекол на едно од пратеничките, дека е... Индиректно ја нарече дека е грда, и... дека неговата сопруга било... И сега на пратеничка од ВМРО да помене. На исто, да, пратенички прашање. Ова, ова веќе не е, знаеш, не е ни време, ни место да... Лошо е да се зборува за вакви работи, затоа што, знаете, сите имаат, кој има ќерка, кој има внука, кој има сопруга, никој не би сакал некој да се најде од нивното во обкружување во една ваква ситуација, во една ваква мизогина, нели, ситуација. Сметам дека времето за вакво однесување, дури и на Балканскиот полуостров, одамна е завршено. Очекувам дека ќе има некаква институционална реакција на се ова, ако се знае дека дури демнење веќе е кривично дело, такви подвизи, нели, сексизам, мизогинија се веќе во кривичниот законник внесени како одредени дела. Мислам дека е време овие работи да ги тргнеме од телевизиите и да ги ставиме во број 1 правниот систем и број 2 во образовниот систем. Затоа што за некој да биде такво говедо на овие години кои ги има споменатиот, веројатно цел еден период на воспитување, од домашно воспитување до школско воспитување, до универзитетско воспитување преку етика, не придонело од него да направи еден достоинствен човек. Сега, било, не било, да. Не знам... Самиот термин што го потреби, морам да се, да се одземам во име на, на телевизијата, од терминот да не биде после... Од кој термин? Говедо. Говедо е многу важно животно во... Во ред. Например, говедата во Македонија се многу покорисни од него. Знаеш, ние јадеме, пиеме млеко, многу важно животно е во... Иако ги има се помалку. Во ланецот на... Ако ми дозволите, на јас сега да искоментирам, со тоа што... Излегува од фармите, влегува во политика, тоа е проблемот, да. А меѓу другото. Само, ја како јас го доживеав овој мал инцидент во, во Собранието, додека зборуваше, нели, пратеничката на ВМРО ДПМН, Дафина Стојановска, јас сум убеден дека додека тој седел таму и слушал како таа го напаѓа, го напаѓаше за неговата работа како вице-премиер, тој направил, нели, она, бакнеш. И тоа е нешто што вака делува бенигно, делува дека е, нели, меѓутоа е на вистина неприфатливо. Но, тоа е, знаете како, дури на ниво на политика, мизогинија е дефинитивно, машки шовинизам и... Меѓутоа, за мене поголем е проблемот што и пратеничката група, односно жените пратеничката група на СДСМ, кој што веднаш излегува на пресконференција, но и пратеничката група на ВМРО-ДПМН не направија ваков скандал после фемицидот пред два дена во Македонија, после фемицидот пред еден месец. Бројаме за убиство на жени од своите мажи, насилници или партнери насилници. 23 фемициди во Македонија во последниве 3 години. Дали видовме ваков скандал од сите пратенички групи, сите пратеници и сите женски организации на политичките партии до сега? Не. И ова е добра прилика да се освестиме. Ние денеска разговараме едната недела кога ни видат гости, луѓето кои што се занимаваат со оваа работа, се обидуваат да воспостават некаков, некаква процедура, некаков теркс на однесување на институциите кога се работи за закана кон жени, тоа е друга тема, но сакав да ги искористам ова, да, да апелираме кон сите политички партии, не само кога тие се засегнати. Дафина Стојановска, ја знаеме, била тука чесна пратеничка, чесен политичар и така натаму, и тоа мислам дека е добра прилика да погледнеме малку и кон другите, кои што се ранливи, кои што се слаби и ги немаат политичките партии зад себе. Жените во, не знам, од Делчево, од било каде во Македонија, ги немаат зад себе механизија на политичките партии, затоа апелирам партиите да внимават повеќе кон овие жени. Но додеме поратаму. Дрена сега да се вратиме на нешто што кажа Преска, велиш, ти се шегуваше, нели, дека Маричич е многу, нели, зафатен. Ајде да анализираме што направил, што прави Маричич во неговата функција, неговиот капацитет како вице-премиер. Што прави? Многу ме интересира што прави. Давај изјави. Ја Бојан Маричич го познавам од па, негде 2012-13 беше.
Од Академијата за социјалдемократија на Фридрих Еберт и на Прогрес, тогаш заедно со Лидија Димова, ако не се лажам, не беа некакви предавачи под некој... Не, всушност, Лидија Димова ни беше предавач, а Бојан Маричич беше неа некаков асистент. Од Евротинг, предоставам, организацијата. Не, тогаш се викаше поинаку. Подоцна стана Евротинг, да. И беше потрчко на Лидија Димова. Тоа е терминот, ја вака. Асистент. За да не разберат луѓето, асистент, тоа звучи премногу еуфемизам. Него не се истакнуваше никогаш, ниту интелектуално, ниту нешто да речеш со посебна елоквенција, ниту пак има нека, кој знае какво, образование, нешто посебно признаено. Има потекло, да. Негови татко е обвинител или судија? Во правосудството има некаква функција во правосудството, да. Нели доаѓа од таа, условно кажано, црвена буржуазија, која одамна не е црвена. Е сега, кога стана министер и кога дојде на високи функции во СДСМ, јас бев искрено изненаден. Кога видов од кај дете во сега го стаја тука, и од тогаш па натаму ние го гледаме него цело време, он е тука, но резултати нема и тоа е многу поголем проблем од било кој. Кост бенефит од него имаме, сме во огромна загуба. Ја повторно да прашам, што работи Маричич? Цело дека зборувам за Маричич, но и за сите други министри. Ние сте видели некаква инициатива на Маричич да отиде во Брисел, да даде некаква идеја, да предложи некој проект, во Брисел, не да не план да предложи, некаква стратегија да направи, некаков интелектуален исчекор. Он оди во Брисел, ама неговото одење во Брисел, освен што не кошта многу финансиски од авиони, карти, хотели, јадења, затоа што најголем дел и он и неговото нели, обкружување се прилично неизживеани, па сега треба тамо да ги пробаат сите специалитети кои никогаш во животот не ги пробале на државна сметка. Тоа кошта. Треба да ги видат најскапите, најугледните ресторани, треба да видат работи кои... Добро, нека ги видат, но не на наша сметка Златев, сега тоа... Ние не добивме, ние овде објавивме во емисијава за посетата во која што беше и Маричич на Обединетите нации, на Америка, каде што имало над 40 луѓе, и информациите што ги добивам вчера и денеска се дека таа делегација македонска, односто 4 различни делегации. Кој знае колку пари не кошта тоа? Не чинат може би повеќе од 300.000 долари. А имаме нула фајди, нигде у свет нема толку голема делегација. Значи нигде, никој. Зборувам значи за земји, за гигантски земји од типот на Соединетите, добро, се случува значи, во Америка, но Велика Британија, да. Кина, значи зборувам милионски земји кои имаат огромен БДП, огромни економии, огромни буџетски приливи, немаат толкави делегации кога одат во Обединетите нации колку што има каква што има Македонија. И сега тоа не говори дека ние имаме некоја сериозна нели дипломатија или сериозен пристап кон тие институции, тоа говори дека ние имаме сериозен квантитет на неиживеани луѓе кои сега треба да се прошетаат за прв пат на државна сметка. Не е за прв пат, не е за прв пат. Шетани се последниве 6-7 години, шетани се. Но друга ми беше идејата. Во ред добро, сега голем дел од нив може не биле. Во ред отишле. Јас не е во ред, бе, та, бе, ни се смеат таму која гледаат. Дошол, значи во исто време, во Нјујорк беа министер за надворешни работи, премиер, председател, обично треба само еден да е од споменативе, значи беа тројцава. Кој друг беше? Министер? Вице-премиерот Битиќи и вице-премиерот за евроинтеграција. Цела влада во Нјујорк. И остаја држава тука, Талат Џафери беше шеф на држава. Добро, ајде, и тоа не е толку страшно и не е прв пат да се случува, но зошто да одат сите? Плюс во тоа време, колку што дознав, и Бранко Црвенковски бил таму на Клинтоновата иницијатива и Максим Димитриевски бил со него од па, Куманово. Па, дури мислам дека Арбен Таравале бил во Америка во тоа време. Па се, што е ова се, знаеш? Во ред. Влада во Екзил направиле, не. Која ќе видиш кај се сите,
Што овие луѓе, знаеш? Ја немам ништо против прашање да имаме делегација. Што направиле таму за Македонија? Ги следе, говорите и следбите и на Пендаровски, и на Ковачевски, добро, Маричич, и Битиќи, па ќе биде придружба на премиерот. Прво една работа што забележава е дека исклучително малку се посвети внимание на Македонија. Во говорот на Стево Пендаровски Обединетите нации, се внимавате, јас сум бил во Обединетите нации, ми се чини 7 или 8 пати сум ги следал. Сум бил на Генерално собрание тамо, сум следал наши делегации и Црвенковски, и Иванов, и Груевски, и така натаму. Секогаш се зборувало за Македонија. И таков е некако редот. Зборувате од салата на Обединетите нации на Ист Ривер во Њујорк, зборувате малку за светот, 2 минути, 3 минути, зборувате уште десетина минути за Македонија. Овде немаше никаква порака за Македонија. Се зборуваше за климатски промени, се зборуваше за Украина, се зборуваше за вода, се зборуваше за енергенците. Македонија едва некаква порака. Вие одите тамо да ја представувате Македонија, одите тамо да зборувате за државата, за своите проблеми, да наметнете некаква теза, некаква реторика која што ќе ја презентирате државата. Вие одите тамо и зборувате за теми кои што немаат врска со Македонија. Тука е реалниот проблем. Ама Горан, Бранко што... Црвенковски, ако се сеќавате, малку сте помлади од мене. Те ги има на ова, на YouTube, ги има неговите говори. Така? Сега, и помлади да сме. Значи, се испадна, го браниме Црвенковски, не одеше тамо и правеше нешто за Македонија. Па не, не го браниме. Човекот кој беше председател, со сите проблеми се понашаше како председател. Сега одиме тамо и не збориме за Македонија, збориме за Казахстан и за Нагорно Карабах. Секоја чест, една минута и за тоа зборувате, ако вие тоа темата. И главниот проблем, не наметнувате некаков наратив поради кој што Македонија ќе биде препознаена како автентична држава со своја собствена... Сега, како да ти објаснам? На тие луѓе, Македонија не им е битна. Ниф им се битни, тука, не им е значи битна. Мора да им е битна. Ниф им е битна една работа. Исклучиво нивниот живот, колку добро тие живеат. Што јадат, каков парфем имаат, кај купиле стан, каква им е колата. Згали име нив за Македонија. За Македонија се нервираме само ние несрекниците кои... А многу не има. Они нема потреба. Но нема политичка логика. Ако ништо друго за собствено преживување, утре ќе дојдат избори, председателски и парламентарни. Не сакаат они да дојдат избори. Они сакаат до година, имаат сериозна стратегија. Се нервира од нашиот. Имаат сериозна стратегија. Еве, вчера зборував за тоа на радио. Фала ви за приликава денес тука да ја направам. Значи, на радио лидер, да ја презентирам нели оваа информација, имаат сериозна стратегија до година да сценираат настани со кои ќе прогласуваат вонредна состојба и на таков начин да ги одложат изборите. Не сакаат додатни избори. Јас слушав емисијата, има елементи кои што, за кои што јас претходно сум анализирал во 2-3 наврати. Нитоа Златев да прогласите вонредна состојба доколку има ковид, некаква таква а што доколку три општини сакаат независно од Република Македонија да тргнат по европскиот пат? Па нека име со среќа, нека одат преку планина. Значи сакаат да исценираат криза која очигледно ќе иде, се извинувам за скопијанизмот, иако не сум скопијанец, ќе оди на етничка линија и на таков начин ќе сакаат да ги одложат изборите и ќе сака, тоа им е план, сега, дали ќе се оствари, не знаеме, и сака да дојде до ситуација каде што ќе има премиер од ДУИ, тој што е пред избори. Тој секако ќе биде премиер. Да, но ќе има и председател, вршител на должност председател. Талат Џафери. Талат Џафери, затоа што во меѓувреме сака да ги пропаднат и председателските избори, па во тој меѓупериод Талат Џафери да ја прогласи вонредната состојба, која ќе немаме ни влада, ќе нема ни ефективно собрание и ќе нема ни ефективен председател. И тој што е вршител на должноста председател, согласно уставот ги има сите права и должности што ги има пред председателот, ќе сака да прогласи вонредна состојба. Оваа стратегија која ја зборувам овде, ова е отворено зборувано на седници, на состаноци на највисокото раководство на СДСМ, највисокото раководство на ДУИ,
па дури и дипломатски представници, е слободно, нека точно, ме негира. Ако е точно, тој е доказ апсолутен очај тамо. Мегуто, што ќе се добие? Еве нека се прогласи воредна состојба. Колку време ќе трае таа? Месец, два, три, пет? Не може да има 10 години воредна состојба. Види, многу не може држава да си го смени името. Видовме дека, дека може. Не може држава да се друго. Откаже дека, се извинувам, надвор од нејзината територија нели постои население од нејзиниот етникум. Јасно што сакаш да кажеш. Ние се откажавме. Значи, многу, ние сме преседани по многу точки. Јасно ли е, да но не... што ќе добиеме со, што ќе добијат со тоа? Неколку месеци во најдобар случај. Тоа е тоа, не може понатаму. Може да добијат и година дена. Не. Може да го продолжуваат тоа. Нека, врз основа на што? Врз основа на истите абсурдни тврдења. Врз основа на што? Носиш одлука дека... Но не може државата да функционира без влада, да функционира без председател, само со председател на собрание. Како ќе има влада? Ќе има председател, ќе бидат веде. Знаеш како ти е тоа? Ама не може без избори тоа. Драган, од влада... Теоретски е возможно, од влада, во пракса, од влада која донесе закон со кој на највисоките функционери им се крати обврската да кривично да одговараат, може да очекувам се. Значи, ти ми зборуваш овде од позиција на легализам. И јас те разбирам и управо си. Но ова тука не функционира така. Кога се мртви ладни, кога најпостулатите на владењето на правото и демократијата со европско знаменце ги укинуваат, зошто не би го направиле и ова? Размислувај така, не... Ти размислуваш од перцепција на човек кој верува дека постои било каков поредок. Се согласувам, меѓутоа мислам дека дури и овој бескрено кроток и бескрено трпелив народ не може до толку да си дозволи па да биде правен. Па многу пати видовме дека може. Замислете за преспанскиот договор било што да му да случеше на една Србија, на една Шпанија. Да случи на една Бугарија, затоа реков, овој многу трпелив и кроток народ, мислам дека да се случеше на една Португалија, да се случеше на една Англија, да е уценат Англија, да и речат, мора да признаете дека кралот Чарлс има германско потекло, има човекот стварно. Има, да. Тие се ханаверци, ако не се лажа. Има и грчко, има и грчко. Но Англија нема никој грчко, ништо не може да ја натера. Проблемот е што нема грчко. Но Англија никој не ништо не може да ја натера, ми се чини. Таквото на, на Чарлс е од, нели, од лозава а, германска. Само ако може да објасниме за нашите гледачи, што може би не ги разбират работите. Ово сценарио, за кој што јас вака првично велам е невозможно, но на второ размислување е сосема можно. Ово сценарио е можно доколку изборите за председател се одржат според роковникот за председател, тој треба да влезе на 12 мај новиот председател тамо, ако се назад 40 дена, некаде 27-8 март треба да биде. И сакам да ги пропаднат. Да, тука е проблематично друго, што тогаш е Рамазан и под Рамазански пости, подосно се и Великденски пости и ќе треба да се повлечат пред предходно, значи некаде уште во февруари ќе треба да се и сакаат да ги пропаднат. Значи тоа да го објасниме. Значи сакаат да ги пропаднат, да нема цензус. Ама да го објасниме, значи тоа конкретно сакам за нашите гледачи затоа што ние ги разбираме, работеле сме секој ден со ова. Значи проблемот во Македонија што во вториот круг за да се успеат председателските избори треба 40% или околу 730.000 гласови. Со оглед на анкетите, било кој кандидат на ВМРО-ДПМНЕ во моментов, а трендот оди позитивно за ВМРО-ДПМНЕ, ќе дојде до најмалку 320, 330, 350.000 гласови. А доколку заеднички кандидат на, според најавите за сега Пендаровски нели би бил на СДСМ ДУИ и можеби Алијанса. Ако е со Алијанса, таа коалиција тежи околу 260.000 гласови под супер услови, значи да се остварат сите околности. Реално ако не биде Алијанса, може да падна на 210.000, 230.000 СДСМ и ДУИ. Тоа значи дека во вториот круг власта, СДСМ и ДУИ и Алијанса, најмалку ќе губат со 100.000 гласови пред кандидатот на ВМРО-ДПМНЕ и тоа подразбира дека во вториот круг тие воопшто нема да се обидуваат да се тркаат, заради тоа што сите останати кандидати најавија, нели, Изет Меджити, Беса и Алтернатива свој кандидат, тие се некаде 80 до 100.000 гласови, и Левица,
кој што исто така може да направи околу 80.000 гласови со свој, ако има добра кариера. Дури тие играат на тој дека ВМРО ДПМН е, затоа што ВМРО ДПМН инсистира на втор круг председателски избори заедно со парламентарни, ти одат на тоа дека дури и ВМРО ДПМН ќе ги бойкотира овие избори. Не, добро, тоа е теза, нема зашто да бойкотира, ВМРО ДПМН ќе води по првиот круг и во вториот круг ќе има широка база од 200.000 гласови, може би и повеќе да дојде до 500.000. Проблемот е што власта не може во вториот круг да победи и затоа ќе ги бойкотира. Ќе би ги бойкотирала, дали ти во дали јавен ги бойкот. И ќе пропадне изборите, потоа во председателското столче седнува Талат Џафери. Како втор човек во меѓувреме за предвремени парламентарни избори се распушта собранието, нема собрание кое би изгласало редовна би изгласало вонредна состојба и Талат Џафери од позиција на веде председател на земјата прогласува вонредна состојба по некакво сценарио кој ќе го направат. Ова е разговарано, ова јас ќе го кажам, они го разговарат. Сега дали ќе го реализираат, ќе видиме. Сега да кажеме сега кои се тука негативните работи на ова, на ова ситуација. Ако се случи ова, тогаш имате и министер за внатрешни работи од ДУИ, имате премиер од ДУИ, веројатно така, Артан Груби, веде председател. Да. И претпоставам дека и не знам во МВР дали ќе има заменик министер од ДУИ. Но тоа е помалку важно. Значи, четворицата врвни државни функционери ќе бидат од ДУИ. И на ДУИ ќе му одговара оваа ситуација, затоа што пред своите гласачи, пред сите албанци, пред сите граѓани, кажа, неве, ние сме тие, дојдеме во ситуација да ја водиме апсолутно државата. Но, што правиме со СДСМ? Тоа е катастрофален пораз за СДСМ. Тоа македонците и тие најверните нелюбожаватели на Ковачевски на СДСМ нема да можат да го издржат. Горан, СДСМ ќе го падне на 50.000 гласови, Златев. Знаеш кај е проблемот во овој дел од твојата анализа? Тоа е така доколку постои СДСМ. Ние денес на кој сме 28-ми, уште малце 29-ти, што е СДСМ денес? Кој е СДСМ денес? СДСМ е партија на власт во моментот. СДСМ е партија, значи вака, која што контролира огромни пари. СДСМ е партија која ја води човек до кој до само пред неколку години беше дел од ВМРО ДПМН, од структурите на ВМРО ДПМН. Го видовме како седи до Владко Мијалков позади Груевски во први во вториот ден за Димитар Ковачевски тач. СДСМ во моментов ја има изгубено есенцијата на тоа да се биде СДСМ. Идеологија веќе не постои одамна таму. СДСМ веќе најголем дел од луѓето кои пред 15 години, пред 10 години, пред 8 години биле СДСМ, денес се гнасат од тоа име. Голем дел од нив. Што е денес СДСМ? И на кој му е гајле да го спасува СДСМ? Дури и тие што се во СДСМ на функции министерски, освен Оливер Спасовски во оваа влада, другиве кога биле СДСМ? Што биле во СДСМ? Кој? Бојан Маричич никогаш не бил СДСМ. Ево, вој Собакнеживе што е денес побрзо. Собакнеживе. Вице-премиерот Собакнежите и намигнувачот. И на кога бил СДСМ? Што била СДСМ Славјанка Петровска? Била, она била. Била локален активист. Била месен комитет на... Бутел. Така, значи два, била. Еден, не знам, шест. Добро, ама добро, ама чекај се, се таму има луѓе со километража. Богоев бил СДСМ, може за дечко да биде се. Миле Зечевич. Цел живот СДСМ. Са да бидем искрени, са цел живот СДСМ. Со седење во... И шеф на ДБК 2004-2005-2006. Но... Цел живот СДСМ, но и поголем дел од животот во управен одбор на компаниите на еден од умилените олигарси на ВМРО ДПМН. Значи, не можеме значи, да спориме, Златев, не можеме да спориме тоа... дека во СДСМ, луѓето се СДСМ, овдека се са, како ќе го абстрахираме СДСМ или... Која била во СДСМ, бе ова бисера, ја ја цел СДСМ битол, сум ги познал порано. Кога била бисера оваа што е? Костадиновска, како се вика министерка? Преведувачка, што е министерка, иначе преведувачка по образование. Да, преведувачка. Да, и единствена кариера во животот и е преведувачка. Симултана. Добро, ја не би ги ограничувал луѓето, што работеле во кариера, ја немам ништо биле порано. Ама сега... Значи, сите се развиваат, растат... И како? Од
симултан преведувач у кабина што седи, следниот ден те носат и ти викаат ти си министер. Каков напред? Не, така, прво беше пратен. Пратеник, а чекај малку. Не сакам така, луѓето од твоето потекло и од својата рана кариера, што биле? Абе, нема рана кариера. Прашање тоа е што сега? Доцна кариера, таа била до за... Та била до пред две години преведувачка, не е тоа рана кариера. Пред 5 години, за 5 години луѓето создаваат компанија, создаваат. А чекај, во држава има луѓе со култура 30 години што се бафтаат бе. Што не можат крај да крај со крај да спојат од што се бават со културен менеджмент, што се бават со не знам, ликовна уметност, промоции, чуда, праве. И сега од сите тие кои со култура се утепале за джабе, им ја носат ова, до нек ни седела у кабина, ја извадиле од кабина и рекле, ајде сега биди министерка. Знаете, само без никакво образование за само култура, ти кажам нешто. Без никакво искуство во култура. И сега она треба, ја немам ништо против, она да била преведувачка, биди 5 години директор на музеј, биди 5 години ова, биди па после дојди да ми бидеш министерка за култура. Кажа, не може од кабина да, да ти биде, извадиме и да те ставиме да министерка за, како за култура. И сарказам. Јас своевремено, заради некои ситуации, во неколку ситуации сум преведувал и консекутивно и... Ама не е страшно значи, тоа, ме разбира. Сакам да кажам, се учи многу при преводи. Ако преведувате паметни луѓе, целка делува смешно ова, може би слушала внимателно кога преведува умни луѓе и научи. Сега делува смешно, знам, ама стварно се учи. Ако долго време го правила тоа и умни луѓе преведувала, може да научи човек. Знате, генерално, не можеме да ги судиме луѓето што биле пред 5 години, што работеле предходно. Лех Валенса беше работник на Гданск, работник како се вика тоа. Добро, и Лех Валенса, ама Лех Валенса излезе со програма. Ахмади Неджад се врати да чува овци во Иран. Значи вака се, Махмуд Ахмади Неджад е доктор по физика и професор по физика. Ама се врати со долга политичка кариера. Значи прво, значи второ, Лех Валенса излезе со програма за работниците и со поддршка на работниците како синдикален лидер. Значи подори, значи сега да се разбереме. Значи имаше програма. Пол... Не може, не може тебе да те стават на функција министер за култура, ти во живот никаква врска да немаш со култура. Добро, не ме вулгаризирај сега. Не ме вулгаризирај дека битола, сум казал. Ова се наведа. Што сите клавири има дома у Битола? Па не Битола, најкултурен град во Македонија. Се слагам. Ова звучи како иронично кажувам, ама стварно мислам дека Битола е најкултурен град. И ради тоа Битола треба да биде министер. И точно дека во Битола. Па не са, Битола кога си в најкултурен град, учиш култура, разбираш нешто. Па добро, сега од кавадарци за што? За финанси тогаш да бе? Па не, сега е, па сега не за фркава. За други теми кавадарци. Значи, не немој, немој да ме вулгаризираш дека јас сега, кој бил пред 5 години, ја немам ништо против преведувач, да се разбереме. Тоа е една достоинствена работа, да. Тоа е една достоинствена, честна, така е. Освен кога не зборат литературно, тогаш имам против. Значи, кога сум може да јадат кавадарци да научам литературно македонски, може ти он. Вклучително и таа што треба култура да продава во оваа земја, а еден од најзначајните аспекти на културата е зачудување на македонскиот литературен јазик. Сега е да продава култура или да ја продава културата? Тука вака, слични реченици, ама многу... да не речам националната култура. Ги спомнавме, сите наши функционери кои што беа во Америка, кои што сите овие години се трудат нешто да направат во тој, во тој аспект. Бојан Османи денеска, не знам дали го дал денеска интервјуто, но денеска излезе за Frankfurter Allgemeine Zeitung, каде што вели дека од интересно, вели Македонија е најмалтретираната земја во процесот на прожирување било кога, било која, што е сосем ово право. Северна повек... Македонија вика веројатно. Да, добро. Ние не викаме. Во случајов ние не викаме. И вели понатаму дека не би се изненадил, очекувано е Бугарија да поставува све нови и нови барања. Многу изненадувачки од... И што и утре ќе дојде сега... Па сите ние ова го знаеме, меѓутоа... И утре ќе дојде овде и ќе ни каже дека треба да правиме уставни измени. Истиот тој човек. Да, не, и таму го кажува тоа. Джонсон, и таму го кажува тоа, на фонот на она што го зборуваше нашиот вчерашен гостин, Петар Ажовски, се оди на истата логика имено, дека кога ќе влеземе во процесот на преговори, од една страна, Ажовски објаснуваше дека ќе добиеме прилично сериозна сума на, на пари, од друга страна, еве, Османи вели, ќе престане процесот на барање бугарски пасоши. Седо дека сме надвор од ЕУ, ќе продолжи
да се вадат Само български бугарски пасоши. Да подсетам дека пред около 2 месеци и 3-4 дена Бојан Османи тврдеше дека Бугарија нема да поставува нови услови. И сега со ова изјава тој се само поништи. Предходно се само поништи премиерот Ковачевски, предходно се само поништи Пендаровски, кој што не знаеше за францускиот прилог за потоа да каже дека тој го работел. Значи, ние во Македонија имаме една екипа што е само поништена и тоа го има само во Македонија и никаде на друго место. И во балканскиве држави, кога ќе направите ваков крупен гаф, ова на Бојан Османи денеска е крупен гаф, тој за 2 месеци заборавил што кажал и сега кажа нешто спротивно тоа што го тврдат пред 2 месеци. Или не му е толку важно. И Маричич во цела ова приказна. Не е важно, ама тоа е лага. И Маричич ме чудни што ги пратите, знаеш. Па добро, тоа е. Тоа го гледаш и знаеш дека нема потреба да се тоа е почеток на меѓутоа, тоа се луѓе кои што се објективно на функција. Тој е така, тој е вице-премиер, другиот е министер. Маричич пред неколку дена, значи ние малку се засмеевме со Драган, еве сега ќе бидам искрен со нив. Тоа што они се на функции и господјата што ја спомнав, и Маричич за кој почнавме. И еве овој од Франкфуртер Allgemeine Zeitung, еден од моите најпознати гафови во кариерата. Е, кој кажав Allgemeine Zeitung. Заедничко за сите нив, знаеш што е? Не е нивен срамот што се наши функционери. Срамот е наш, како народ, како држава, како граѓани. Срамот е, уште поважна работа. Одамна за нив зборот срам е заборавен. Значи, нив одамна не име срам, све и свашта прати, не име срам. Нас треба да ни биде срам што ги имаме нив. Се согласувам, меѓутоа вели срамот е за нас, вели зошто следиме, зошто коментираме, затоа што во нивни раце се 4-5 милијарди евра, наши заеднички пари, кои што тие ги ставаат во програма за култура, во програма за во моментот, во моментот кога ги земале од нашите сметки, во моментот кога ги земале од ДДВ, во моментот кои ги земале од каде и да ги земале, тие престанале да бидат наши, тие ги доживуваат дека се нивни. Ама не и тоа е разликата. Е па сега иди објасни му на Бојан Османи. Тоа веќе е прашање на, не, овде е многу важна друга работа. Тие се луѓето кои што утре може да донесат одлука за вонредна прогласување, вонредна состојба и да не може да има избори. Е сега тоа се да не веруваш ли дека се Џон и дека око нема да им трепне да го направат сценариото за кое говори. И затоа ние ги анализираме. Значи, после се ова, ушла, еве, сам си ги даде аргументите. Се согласувам дека е возможно, меѓутоа мислам дека во Пакса нема да иде така, нема да оди така лесно. Сакам да сватам само малку и на Маричич, не на ова што е случај денеска, го завршивме тој дел. Пред 2 дена даде изјава или пред 3, не ме фаќате за збор, кој што според мене беше многу важна, а малку помина во јавност, да не речам воопшто. Затоа следиме, впрочем. Човекот се сретна со холандскиот амбасадор. Холандезот, холандјанинот, како и да се вика, амбасадорот... Низоземец. Не повтори дека тоа. Му рекол на Маричич на негово признание дека Холандија е многу сериозно загрижена поради начинот на кој што беше извршена промена на кривичниот законник. И господинот Маричич тоа го кажува јавно, вели да, критикува и ништо повеќе од тоа. Добро се. Ја еве сега друго ќе прашам. Па шо па Холандија толку да е загрижена, нема нивните функционери да затоа се амнистираат од одговорност. Затоа што Холандија најсилно инсистира од сите земји на Европската унија за почитување на право, правосудство. Абе, луѓе, вие сваќате ли дека утре ние да изгласаме влез на Бугарија во Истав, за мене тоа нема проблем. Значи, е па ќе кажам, немам проблем со тоа, ќе се направи некаква дистинкција. Проблемот е тоа што доаѓа по ставањето на Бугарите во Уставот. Но утре ние сите овие услови да ги прифатиме, што ни ги дава Бугарија. Да се направат тие фамозни уставни измени, чудо да се случи тоа кој го налегува. Па тогаш доаѓа Холандија на последниот ден Холандија веќе ќе ни. Па ете затоа е важно Холандија. Се случувало во други држави. Затоа е важно холандската изјава. Значи, тогаш доаѓа Холандија. Ако не е Холандија, Франција ќе ни удри. Знаете ли кој е најголем билатерал? Белгија. Билатерален донатор на Македонија, знаете од Европската унија, најголем Холандија. Точно, да. Одамна е така. Холандија го повлече проектот за поддршка на реформите во правосудството заради скандалот. И тоа си помина така. Значи, луѓе. И тоа си помина така. Значи, луѓе. Веќе ова со Бугарија не е ни проблем, никад не ни било. Тоа е само една, доколку има политичка волја во Европска унија, ние да влеземе и да почнеме преговори. Зарем мислите дека некој ќе праша ова на пате на истока од нас Бугарија за било што? Абе, на Словенија не ѝ дозволија да ја оценува Хрватска за тоа Пиранскиот залив. Пиранскиот залив. 2 километра, колку беше тоа таму? Поише беше. Не е важно. Да, значи, како беше? Сакаше Словенија, ставаше вета, нешто
изиграва, ги седнал. Ел им рекле, ај повлекувај се таму. Што одлучува Бугарија во Европската Унија? Од што зависи Европа од Бугарија? Има мала разлика сега во Словенија. Немаше дилема дали сме со русите или со американците. Во Бугарија имате сериозна дилема дали сме со русите или со американците. Мислиш геополитички? Па, сега, а добра, зошто која не ни удираше вето, Бугарија не удираше Франција? Тоа е посебен, посебна па, тема, посебна тема. Зато, Франција не сака да има проширување, Макрон не сака да има не само Франција. Во цела Европска Унија денешно единствено Германија бара сака проширување. Во меѓувреме се случува нешто интересно. Да се сака бара, ама Бога моли да не добие. Епа за тоа ме. Во меѓувреме се случува нешто интересно. Сега јас имам навика додека траат разговорите помалку и невнимателно да следам што се случува во моментот на сцената. Ајде, што е брейкинг? Брейкингот на СДН плюс инфо, го читам овака и Бранко Геревски, се појавила фотографија од средба во СДСМ, на која што се веќе спомнатите Ковачевски, Миле Зечевич и Зоран Заев, луѓето во позадина не можам да ги видам убаво на фотографијата. Под оваа фотографија премиерот Ковачевски вели координативен состанок на стратешкиот тим. Од вечерот. Сега да. И прашањето е дали Зоран Заев се враќа во СДСМ преку овој не, стратешки ово е тим? Не знам. Не знам. Ова е друго, ова е веќе се сеќаваш Мартин Костовски. Да, ама ова се изјавам. Како шега се ова пак е звучи како шега. Не. Да се обединиме и се обединија. Суштината знаеш што е? Интересно е што се собрале да покажат дека немаат раскол. Тоа е суштината. Да, интересно е дека Зоран Заев е исклучително видно расположен на фотографијата. Сега немам прилика на овој компјутер да пуштам, меѓутоа секој може да повери, видливо е насмеан, делува како да таму во СДСМ само се проблем, е супер. Не, они се истрчале да покажат како се вика тоа заедништво. Тоа го правеше Груевски. Исто така своевремено секогаш кој имаше потреси околу неговата екипа и на крај гледаме од тоа демонстрирање заедништво до кај стигна деновиот. Се надевам ќе продискутираме и за тоа. Многу е слична ситуацијата. Интересно е само се извинувам, има и подолга изјава од Ковачевски каде што тој вели координативниот состав на стратешкиот тим чија цел е да направиме се да овозможиме целосен државен и национален консензус за исполнување на определбата на огромното мнозинство граѓани да станеме полноправна европска држава до 2030 година. Ова е што да кажам за ова. Се разбира дека постои национален консензус за исполнување на определбата на огромното мнозинство граѓани да станеме во ЕУ, ние сакаме сега веднаш, ние сакаме и 2007 година да бевме членки. За коалицијава да биде. Меѓутоа националниот координативен стратешки тим за стратешкиот тим да биде целосен фали Груевски на таа слика. Им фали уште Груевски и тогаш ќе го имаме целиот стратешки тим на едно место е од мајата. Да. И се спекулира зошто нема Радмила Шекиринска на оваа фотографија? Добро, сепак ја ова. Зошто ја немаш Радмила Шекиринска на оваа фотографија? Недостасува во тој нели склоп на осојузени повторно. Нели зборуваат за пет фракции во сада само кои што постојат, па ова е еден вид спојување на повеќето. Оливер Спасовски таму да, Изгледа да. На фотографијата не може да го видам, меѓутоа според текстот пишува дека е. Нормално се ова ќе го земе со резерва, се разбира, меѓутоа изјавата на Ковачевски си стои. И ја мислам дека е дали му се враг, му се дава на Зоран Заев. Може... Окей, стои ова твоето, се разбира. И може им... Не, генерално тоа е да се покаже дека они се обединети, дека немаат различни фракции, иако и после средбава не може да објаснат зошто дел од нивните пратеници одбиваат да гласаат за уставни измени. Да, и Олеж Пасовски на фотографијата дефинитивно. И второто прашање кое произлегува од се ова е дали Никола Груевски преку видео врска им се обратил. Деновиве сака човекот видео врски си поштуе. Така што тоа е прашањето кое мене ме мачи да речам. Што ја гледам јас е да. Шефот на кабинет на Ковачевски, да. Мартин му заборив презимето. И еден човек што не знам ми личи мене на Игор Ивановски Шема, а мислам дека не. Дај. Мислам дека Zoom, не. Добро, Игор Ивановски. Малку специфично. Шо Адидас Игор Ивановски, дефинитивно. Да, што исто така интересно. Потврдено, автентично. Многу ми е жал што не можеме, не можеме да прикажеме таа фотографија велам сега моментот на екранот, меѓутоа во принцип секој може да провери, веќе излегува на сите
на сите медиуми во, во Македонија. Леле се да сама се собра, што, човече, многу битна работа, мислам, стварно, еј. Не, и значи... многу повикот на пратеникот од Куманово, Мартин Костовски, како веднаш? Не, види, дека се да сам имаат огромни проблеми внатре на сите име јасно. Ова го прават нормално од интерес да покажат дека се заедно, иако надвор од ова, они секој се влече на своја страна. Ајде да анализираме. Ајде. ВМРО, нели беше тоа кој што беше распаднато, расцепено, а вчера Мати Косовски вика дајте да се обединиме, ќе отидовме јабена. Што е... што ке значи сега, анкетите СДСМ е меѓу 7 и 11. Значи, различни анкети се цитирам, меѓу 7 и 11%, тоа се некаде 140-150.000 гласа. Еве, сега да речеме, се обединило вечер во СДСМ, што ќе значи тоа? Зоран Заев ќе донесе нови... Не, ќе одземе се. Зоран Заев генерално одзема. Па, и мене ми е тоа. Затоа човекот си отиде. Види се, за расколу ВМРО ДПМН, тоа баш исто го, го говорев. Вака се, за да има раскол, треба да има две структури. Во ВМРО ДПМН ние не гледаме втора структура. Погледаме Никола Груевски, кој човекот е, да, битен, бил лидер на таа партија, бил премиер. Нели долгогодишен, според многумина најуспешен, може би според мене, но Никола Груевски е човек. Никола Груевски не е структура, да се разбереме. Од другата страна го имаме раководството на ВМРО ДПМН. Така што таму нема раскол. За да има раскол, треба да имаш две структури. Никола Груевски... тоа е јасно, тоа е јасно. Значи, што е раскол? Се шегував затоа што СДСМ што се распаѓа, вели ВМРО ДПМН... Е, сега, СДСМ дали се распаѓа? СДСМ се распадна Златев, во моментот... Златев, да изгубите 250.000 членови или 70-60% гласачите се извинува, не членови, тоа е распадјање, како ви дојдете на 150.000 дојдете? Ја колку и да ризикувам дека ќе звучам филозофски, но луѓе што се разбираат во политика ќе го сватат ова. Не знам колку ќе биде прифатено од широкиот аудиториум и разбрано, без да го подценам. Во Македонија има многу паметни луѓе. СДСМ се распадна во моментот кога Зоран Заев одлучи да посегне по прислушувани разговори со кој ќе руши влада. Од тој ден па наваму, СДСМ веќе од тој ден почна крајот на СДСМ. И она сега што го гледаме, па дури ова што го говоре во првиот дел за нели одлагање на изборите е само последниот стадиум. Еве ке се согласиме за тоа. И тој со сема во ред. Нека е така. Меѓутоа, во меѓувреме 7 години, 7 и пол, и потрошија на целата држава. 6 и пол. И направија 6 и пол, еве 6. Додека да дојде времето за избори, ќе поминат повеќе од 7. Суштината... Суштината е дека во меѓувреме направија штети. Направија... Изгледа историски непоправливи штети. Трајни, направија трајни штети. И прашањето по крајот на СДСМ е дали со нивното пропагање тие во една огромна безна ќе однесат и оваа држава. Не можат. Извини, мора да се појави, ако не се, ако не се организираат, ако не направат нова. Абе кале ми е за нив дали ќе се појави. Јас друго место да влезе некој друг. Ти не знам дали политиката нема прав за свесен дека во овој момент секое народно задолжување на нашата земја ќе биде единствено за да се вратат претходни кредити. Ние се под, ние ќе немаме пари за никакви инфраструктурни проекти, за никакви капитални инвестиции како земја. Затоа што целиот кредитен капацитет на оваа земја ќе биде заглавен во исплаќање на лудориите на СДСМ. Не, не го сакам овој дефетизам. Пари ќе се најдат, злате, вака или онака. Океј. Okay. Сега да живееме мора. Но викнете финансиски експерти, и човек што е најзаложен, живее некако, не нема сум да... толку голем, но и познавање во ова работа и образование. Дека сме ужасно сакам задолжени. Да ти ка... Не сме ужасно задолжени. Преужасно. Не е проблемот во ужасното задолжување. Проблемот е што целото задолжување идно ќе биде за да враќаме стари долгови. И ќе нема никаков развој, ќе нема доволно пари за развојната компонента. Тоа значи ќе мора да дојде нова влада која ќе значи мора да смисли. Тоа значи ќе не може да купат магнетна резонанца. Тоа значи ќе не може да се реновираат болници. Тоа, тоа значи многу работи кои СДСМ трајно ќе ни ги... Ова владење на СДСМ врз нашата земја ќе остави последици 30-50 пати полоши од приватизацијата. Сетете се што значи од денешен аспект приватизацијата,
и ќе видите што ова владење на СДСМ ќе значи за нас и за нашите деца, кога ќе го помножите тоа по 10, не по 50. Зошто ви го тврдам ова? Кога се случувале во 90-тите најголемите злодела со приватизација, најголем дел од луѓето не биле свесни што ќе им се случи. Не биле свесни дека ќе останат стечајци. Не биле свесни дека целата економија ќе отиде во еден сосем погрешен правец и така натаму. Не биле свесни што доаѓа влегува во нов систем кој што не го познава. Времето во кое живееме е такво. Ние денес може сега вака да теоретизираме и да зборуваме, но денес не сме свесни што ни прават во изминатите години и во моментов. Ќе станеме свесни за неколку години, кога секој ден на вести нема да гледаме за бакнежите на некој министер, нема да гледаме за бифтеците на некој министер и за тоа кој отишол во Њујорк, за тоа што нема да ни интересира кој отишол во Њујорк, која ќе се занимаваме со тоа уште колку ни остана до банкрот, која ќе се занимаваме до каде ни е хиперинфлацијата. Значи, предвидуваш грчко сценарио, ова нема да рака. И Бугарско предходно имаше. Бугари имаше валутен бордер. Меѓутоа, во 90-тите години, ако луѓето не знаеле, ова беше поентата, можело да им се прости, влегуваа во систем кој што повеќето од нив не го познавале, сите биле родени во Југославија или биле деца во она време пред Втората светска војна, па не го знаеле системот. Сега сите добро знаеме кај сме што сме. Ако дозволивме на вистина ова да се оствари, никој не може да каже јас не знаев. Но, не, јас знаев од првиот ден, ама тоа што ќе бидам чист пред историјата нема да ми смени ништо во мојата живење. Почнавме со еден весел тоналитет, па преминавме на многу сериозно. Искрено се надевам дека грешиш, Златев. Искрено се надевам. И ја искрено се надевам дека грешам, ама ќе видите дека не грешам. Во меѓувреме се случуваат други интересни работи баш во овој момент, па сметам дека треба да се прокоментираат. Имено, председателот на ВМРО-ДПМНЕ да имаше, не знам ли уште трае, мислам дека е завршено веќе, интервју на 21. Пред да тргнам наводно, да. Клик плюс, или како се вика таа емисија, не е важно. Знаете кој го следал? Меѓу сите гледачи на што следат на социјалните мрежи. Токму Никола Груевски. Да, и интересна изјава дал Христијан Мицковски. Досадно му е на човека, што да прави? И ова е кажано тамо, дека во моментот кога некој лице, лицето X, што му го давало USB-то на председателот на Собранијето Тала Џафери во име на Никола Груевски очигледно, му пренело и извинување на Тала Џафери од Груевски за она полевање со вода. Сите се сеќаваат на она полевање со вода, на што Тала Џафери наводно одговорил добро да не е проблем со вода, мистери, не со киселина. Ова е кажено од Никола Груевски, од Христијан Мицковски вечерва, чисто да... Додека Никола Груевски следал на социјалните мрежи, веројатно. Но ова се многу многу интересно е ова за тоа што се открива дека всушност Христијан Мицковски врло добро точно знаат кој е човекот што ги дава нели тие. Па ако ја знае реакцијата на Тала Џафери. Да, значи точно знае кој е човекот и тоа допрва вака како што изгледа ќе се развива. Иако мислам дека е завршена приказната околу тоа, знате што збореме претходно, власта упорно се обидува да тврди дека ВМРО се распаѓа. Нема таму, дефинитивно не, власта треба тако да одговори една работа. Зошто ни се безбедносни институции која никој не го... Зашо имаме ние Агенција за разузнавање? Зашо имаме ние Агенција за национална безбедност, кога никој не успеа да отиди да го донесе Никола Груевски да одговара за тоа што беше осуден? Еве ја од таа перцепција ќе кажам. Не ми интересира што правил. Како се пазарил? Кој е он да се пазари? Он е осуден криминалец. Праведно, неправедно. Ако си ти Витес, ќе отидеш и ќе си лежиш затвор. Дала Лама, Нелсон Мендела не избега од Јужна Африка. Тука да бидеме коректни, Никола Груевски е предмет се уште на политички прогон, како и сите останати, најголем дел од луѓето, еве да речам сите, најголем дел од луѓето, да се тука да бидеме честни. Е, сега не. И ова го зборува и лидерот на ВМРО-ДПМНЕ. Да значи, ја не се согласувам ниту со лидерот на ВМРО-ДПМНЕ, ниту со тебе. За тоа што... Значи, извини, Горан, извини. Минатиот пат некои луѓе велеа дека сме се карале договорено, да знаат дека никогаш не се договараме да се караме, спонтано кавгата ни излегува. Не, ние се договараме начално, ама сега за финесиве, зашо ти зборуваш за формално правната ситуација дека Груевски е осудено лице. Добро. Лице бегалец од правдата, лице добило политички азил. Јас зборувам дека Никола Груевски објективно беше прогонуван, како и сите останати. Мене ми водат кривичен прогон.
Ако мене ме осудат, особено што мене ми водат кривичен прогон за објавен текст у било која западна земја да аплицирам, ке ми дадат азил. Не бе човек, ја ќе шутирам, ќе се легнам у затвор. Најдостоинствено како што ми следува. Тоа е сериозниот проблем со Никола Груевски. Значи, избега и ги остави на цедило сите негови луѓе. Е, тоа што избега, ама тоа не е форма. Е, тоа што избега, тоа што избега, значи дека е крив. Да, меѓународно така се. Не меѓународно, сега ја ти кажам еден морален и еден етички аспект. Второ, го гледав и него со тоа неговата изјава, он девица цел живот во политика, човече. Ништо не направил. Он све него го напаѓаат недолжен. Се он нема врска, се друг прислушкувал, се друг правил проблеми, се друг крад. Чекај, бе, чекај полека. Ме интересира, значи, дали Никола Груевски реагираше кога вие бевте нападнат, кога вие на ти, нели, знате с понавика, кога ти беше нападнат од децата на Сашо Мјалко, физички. Не. Дали Никола Груевски реагираш? Не. И никогаш нема да реагира, затоа што он и Сашо Мјалко секојаш биле едно и ќе останат едно. Тоа што едниот бил good cup, другиот бил bad cup, па уствари двајцата играли истата игра, на сите не е јасно тоа што сега. Ке глумиме лудило, Груевски мислел едно, Мјалков мислил друго. И за се, и за промена на име, и за злоупотреба на службени положби, ако сакате и за корупција, они се еден човек. И што едно прашање сами се наметнува, дали некогаш Груевски го осуди Сашо Мјалко за неговата улога во промена на уставот на Спанскиот договор? Никола Груевски, пропустил нешто, не се сеќавам. Никола Груевски нема во неговиот живот ниту една реченица, ниту еден збор што на било каков начин го критикува или зборува лошо за Сашо Мјалков. Груевски и Сашо Мјалков се еден човек цело време, дури ја мислам и дека таму не е Сашо шефот, туку дека Груевски е мозокот на сите тие операции, Сашо има само улога да биде лошиот, како се вика тоа, бедкап. Да. Лошиот полицајец, а Груевски е као добриот. А во суштина Сашо е можда и подобар човек од него. Па се веќе психолошки профил. Значи, Кајзер созе ситуација. Некој профил што ние не можеме да го препознаеме. Да, апсолутно. И историјата тоа го потврдува. Се, како може ти такви монструозни работи да се случуваат за време на твоето владење, ти поема да немаш тоа братучетни таму го направи. Јас седев ќе те чекам. Но ова ми беше важно, не се сеќавате никогаш дека тој реагирал за улогата на Сашо Мјалко во не само што не се случило такво нешто. Туку имам огромна меѓусебна поддршка и комуникација цело време. И секој оној кој ќе ви каже дека Груевски и Сашо се скарале, лаже, свесно или несвесно. Тоа е една фигура. И кога прислушкуваа беа една фигура, и кога ги злоупотребуваа медиумите, беа една фигура. Секојаш беа една фигура. И кога го менуваа името, беа една фигура. Сашо Мјалков никогаш немал блиски односи со Нола Исмајловска Старова, да речеме. Та секогаш важела за човек екстремно близок до Никола Груевски. И само Никола Груевски би можел да ја убеди да го направи тоа што го направи, да гласа за уставни измени. Сашо Мјалков не. Таа е сега координатор за нешто во владата, дали за отворен Балкан или за... Не знам, нешто беше. Вели Прелетачевиќ да е жив и здрав. Дојдја времето за вестите, само уште, бидејќи убаво спомна Горан, рече како го употреби терминот «јат не сум одовде». Има еден случај, јас не сум одовде. Нисам изодавде. Премиерот Ковачевски, законот за амнестија, денеска вели, ако... Лош закон. Па вели, ако во него, навистина го има она за... дека ќе може збудете од домоостром да излезат на слобода, ние ќе поставиме амандман. Логично прашање, тој закон поменал на влада за амнестија. Требал да го види таа. И можел таа да го блокира. Ефтина лага и манипулација. Има заменик министерка на СДСМ, има во правда, кај што ти готува законот. Како може он да не знае што, ако на вистина има? Бидејќи ова не е некој закон да се вадат, ама тоа е нешто таму, ние не го забележавме нешто за рибите. Не, ова се многу клучни закони, за нив мора секој збор да се... Абе, за тоа за рибите што е. И за било што, како може премиер да не знае? Обично се вада дека ете им поминало, него виделе случајно. Околу тоа него виделе, сега ќе ви кажам една анекдота од време на колку ката има мрата?
Мислам 20. МРТ? Да. 20 ли, сигурно? Небитно, не знам точно колко кати. Има во време на Груевски една државна институција немала подолго време свој простор и се жалел директорот кај Груевски, бе, немаме простор, под кирија сме ово, она, и му рекле, слушай, ќе ви го даеме, сега, бе, не знаеме колко има, 24-ти кат, вика, во Македонска радиотелевизија, одлука на влада му го дава 24-ти кат. И проеге време, една седница, друга седница, трета седница, и после одредено време, човеков, доаѓа пак да ретерира пред владава на седница и му вика, да бе, се всели, вика, во тоа што ти го дадовме, не, вика, уште се немаме вселено. Како па тука ни плачевте со месеци, вика, дека немате простор, ви дадовме, вие уште не сте се вселили. Епа, премиере, вика, вие ни го дадовте 24-тиот кат. Карикирам, не знам точната бројка. Е, добро де шо? Епа, вика, МРТ има 23 ската, зградата им дали кат, што не... Така што, види се, технички може некад нешто да промакне, после нормално цела влада се смееле какви, каков пропуст направиле, да не употребам по-сериозен збор, но... Ама тоа е тоа. Овде не е пропуст. Ова де е намерно и... Мегутоа се проаѓа кај нас вака. Овдека морам да побарам имам уште 2 минути, уште 2 минути имаме. Одрежиме, ајде повеќе. Одрежиме притискаат. Ке не почекаат. Ајде се малку. Значи да доанализираме фотографијата што се појавила денеска, кај што се појавиле Ковачевски, Заев и Милезечевиќ, така? И Осман, Оливер Спасовски се извинува. Да, и кабинет, тој е дечкото од кабинетот, момчето се извинува. И мене од Сабајле емисијата ми се викаше раскол и еве побрза да ме демантира. Браво. Да. Значи, само да заклучиме за тие што можеби нема да разберат, но огромно. Значи, тоа вчера што го објави Мартин Костовски беше дел од оваа PR стратегија на СДСМ. Значи, дефинитивно е тоа, нели? Ние сите објавивме и така натаму, и така натаму. Прашањето ми мене до вас двајца. Колку тежи оваа маса во пари, Златев, ти си повеќе по финансиите? Која? Колку тежи оваа маса во украдени пари? Многу. Не можам тоа, треба цела... Тоа се форензика е актуелен збор во Македонија, тоа тука треба озбилна финансиска ревизија да се направи, огромна е масата. Ова средно одека мене многу... Зависи груби дали е таму или не, тоа пар стотици милиони е разликата, знаеш. Значи, ова средва се случува во денови кога во РЕК Битола и генерално во енергетскиот сектор се подготуваат или се во тек тендери од над 1 милијарда евра. Луѓето што се нова фотографија се директно инволвирани во распределувањето на тендерите. Епа, тие се луѓето... Така да не се лажеме дека обединување на СДСМ. Ова е обединување за распределување на тендерите од РЕК Битола. Ги гледат и тие тендери... Милиарда денари, мислам дека се. Милиарда евра. И како би од 5 милиарди евра буџет милиарда на РЕК Битола? Не, ова само за оваа година. Се набавува материјали, се набавуваат... Тоа што го зборува предходно, Горан, тоа што го зборува предходно, они сега ќе си го направат тоа што ќе си го направат, за ние после со години ќе бидеме заложници финансиски на сето тоа и ќе бидеме, државата ќе биде во своевидно должничко робство поради нивното крадење. Можно е, но ние сме тука да се избориме против таа ситуација. Така. Овде се најавувам кратки вести, а потоа се враќаме на разговорот со колегата Лјупчо Златев. Да, по вестите продолжуваме со вториот дел од разговорот со колегата Лјупчо Златев. Зборувавме околу оваа фотографија која што се појави вечерва, па тука сакам да споделам со вас и може би коментари еден да добивам едно мало запазување на колегата Богдан Илиевски во јавноста познат и како Бетмен Велит. Вели заремова, сега не го цитирам конкретно, меѓутоа, вели заремова фотографија не е доказ против сите оние кои што вадеа афери во јавноста дека Зоран Заев работи со ВМРО ДПМН и со Христијан Мицковски. А кај имало такви афери? Излегува на социјалните мрежи кај оние што Христијан Мицковски нарекува опозиција на опозицијата во обичај. Знаеш, Драган, јас сега не можам канализации да коментирам овде. Сега, ако извади ми еден мејнстрим медиум, значи, извади ми кој потврдил за таква соработка и ќе правиме муабет. Колегата Геровски, кој е мејнстрим и сериозен медиум, извади индиција дека имало некакви средби. Ама средба не значи соработка. Може да се сретнеш да се и се што.
може да сретнеш да понудиш соработка, па некој да ти ја одбие. Например. Например, така. Значи, така што да се разбереме, Драган, канализации не планирам да коментирам, и полусвет, и полицајци кои се маскирани во новинари и медиуми, не планирам да коментирам. Ако сакаш да коментираме објективни работи, мејнстрим работи, ви стојам на располагање. Ама... Фотографијава, всушност, за мене, што и мене ме праша, е уште еден многу добар потек што го направи СДСМ, што му одговара на ВМРО-ДПМ на Христијан Мицковски. Со тоа, сите овие спекулации, кои што постојат, и има, ги вадеа луѓето од СДСМ близки нивни медиуми, апологети, практично Христијан Мицковски се исчисти, предходно се исчисти од Никола Груевски, и во таа ситуација тука ме се чини дека стратешки не сакајки, или може би не надевајки се, СДСМ му го исчисти теренот. Но, околу другата тема, околу медиуми, согласно мейнстрим медиуми, нели тие што се најголемо влијание, еве да речеме националниве телевизии, еве радио не, лидер. Не, тука зборуваме за портали кои работат сериозно, сериозно и професионално. Да. Значи, има разлика. Интернет светот дозволува несериозност и дозволува непрофесионалност, но еснафлукот не го дозволува тоа. Така што не може, има такви пара портали колку сакаш, дури може би и повеќе од нас што сме мејнстрим, но медиуми кои е тај нека биде еве некоја... Што е тоа пара портали? Сега се шегувам малку. Врз основа на тоа со колку пари располагаат? Не, туку. Значи, се шегувам не, светно... Тоа се медиуми кои имаат, не го ни кријат својот партиски, политички активизам, а сакаат да се продадат како медиуми. Не е проблем медиум да има идеолошка определба, не е проблем медиум да има стратешка позиционираност. Но не може медиум да има партиска и политичка агенда. У моментот кога медиумот почнува да има партиска и политичка агенда, значи кога е политички инструиран, тој престанува да биде медиум и станува испостава на политичка партија, интересна група и така натаму. Да, твојот омилен лик од медиумскиот простор, така наречениот, го нарекуваат медиумски тајкун Џабир Девала, и за него повеќе пати имаш коментирано, анализирано. За жал, тој не сака да дојде во нашава емисија, предпоставам дека од страф заради тоа што дека треба се соочи со сериозни аргументи, беше фатен и тоа токму од Бетмен Велит Богдан Илиевски пред околу месец дена, како од службениот телефон на порталот Frontline прави, врши политичка, класична политичка пропаганда. Тоа што сега пред малку го кажа. Тој човек е предводник на пара портал во смисла на огромни пари. Значи, јас ми го зборувам значи, предходно... Значи, тоа може да е, тоа за мене не може да е медиум. Тоа може но да е... медиум, е член на листата на Зруженијето на новинари на Македонија... Тоа е проблемот на листата. Не е проблемот на фелата. Проблем е на листата. Проблем е на Сдруженијето кое ќе го решиме еден ден, веројатно. Проблем е на сите кои тоа го замислуваат дека е медиум. Но, кога е јасен етичкиот кодекс на новинарите и кога е јасно што е новинар, а што е политичар, Џабир Дерала доби, да му честитаме јавно, доби орден од Украина. Од Владимир Зеленски, да. Да. И тоа е... Ја поддржувам, нели? Ја поддржувам. Сметам дека Украина е неправедно нападната од Русија, голема сила врши агресија против помала земја. Но, тоа е доказ дека Џабир Дерала имал политичка агенда. Немал агенда да ги информира луѓето за слушувањето. Он организираше протести, поврзани со украинско-руската ситуација. И добил орден за неговата политичка активност. Џабир и честита нека му е, може би си ја заслужил, тоа Украина си знае, не можам јас да им проценувам, но тоа значи дека господин Дерала е политичар и активист, а не е новинар. Иако според Сдруженијето на новинари на Македонија, на таа листа тамо, на СЕМ,
тоа е медиум. И ние тука не можеме да се бориме против тоа. Ама што... сега види, сем не... Особено не можеме да се бориме против тоа вториот прво, дел пара... сем не е... Сдружение на новинари на Македонија. Тоа е тело на, на Сдружение на Македонија. Не е ни на Сдружение на новинари, си има засебни... Совет на етика, добро. Не, посебен е. За нама си има Совет на чест, кој нема никаква врска со СЕМ. Тоа си е нивни. СЕМ си е засебна невладина организација, формирана со, од луѓе со име и презиме, која си брка своја работа. Но, да не, и не навлегувам во тоа. Да не влегуваме во тоа. И сега СЕМ си има нивна политика, тоа си е нивна политика. Ја имам политика на СЕМ да не им одговарам. Иако имам помеѓу порталите со најмалку пријави сум за нарушување на етичкиот кодекс. Лидер, порталот Лидер и Радио Лидер, имаме помеѓу порталите со кои според буквално статистиките на СЕМ имаме најмалку прекршување на, на етичкиот кодекс пријавени и констатирани. Но и покрај тоа јас одбивам да им одговарам на нивните, како се вика тоа, мејлови каде што бараат произјасни се за овој зона. Не се неправедни СЕМ кон мене, затоа што, пак ќе кажам, јас сум еден од најмалку осудуваните во изминатите 2-3 години. Но, и покрај тоа што СЕМ, пак ќе кажам, кон мене се коректни, од мои идеолошки причини, како јас го замислувам слободното изразување на новинарството, не може мене да ме оценува некој кој така легитимитетот си го прибрал самиот да ме оценува мене. Не оценува публиката, не оценува. Ова емисија се знае, ќе ја гледаат вечерва 100 000 луѓе, утре во реприза уште 100 000 луѓе. Нас на YouTube само не гледаат 300-400 000 луѓе месечно. Еспресо ја гледаат многу луѓе. Слушана, коментирана и така. И на радио, значи тоа е... Секогаш се трудиме да бидеме професионалци. И мене ме интересира новинарството. Во момент кога ќе ме интересира политика, ќе го напуштам новинарството и ќе влезам во политика. Може да и никад нема, по се изгледа никогаш нема да се случи тоа. Може би ќе го напуштам новинарството, ќе отидам во бизнис. Но што и да направам, ќе го напуштам новинарството. И никогаш нема себе си да си дозволам да бидам во исто време и политичарин новинар или бизнисмен и новинар. Тоа не можам да си го дозволам. Ако си новинар, си само новинар. И единствената агенда ти е новинарската агенда. А тоа е да ги... Да се вратим уште еднаш. Џабир Делала беше фатен, жив фатен беше како прави политичка пропаганда против ВМРО ДПМН. Не случајно се разбира. Тоа е... Џабир Делала едноставно е политичар кој затоа што нема соодветно образование, односно нема никакво образование, не, никакво веројатно има средно образование, може никакво да нема. Осмо доли не е завршено сигурно. Па, тука негде беше. Сме, но неговото образование не му дозволува да биде носител на јавна функција, не може да биде директор, не може да биде министер, не може да биде заменик министер. И пошто едноставно, човекот е со обскурно оскудно се извинувам, образование, може да го работи само тоа што го работи, во исто време да биде со политичка агенда. Не може да биде носител на јавна функција. Па добро, имало и со средно образование, сега има пратеници, има средно образование, не е тоа. Даве Крамов е тука, Маријан Забрчанец е тука, но по друга страна он мисли дека вака веројатно подобро ќе заработи, ама пак си е политичар. За мене он никогаш нема да биде новинар. Нема врска што дошол на ЗНМ на конгрес. Нема врска што од себе си се представува така. Знаеш, знате зашто го почнувам ова ветов? Последниве два месеци особено, не знам дали уште колку имаме време. Има уште неколку месеци. Ми приоѓаат многу луѓе и ми велат денес ќе имав една таква ситуација, неколку во последниве недели. Мене луѓе ми приоѓаат, ми викаат, стварно бе луѓе ти приоѓаат. Не, и велат, и ти извини Демек, ја на времето те плюкав на Фейсбук, те навредував, те критикував, ама сега гледам дека уствари вие вршите така прилично сериозна мисија и дека си останавте, и Драган го споменува тука, нели си останавте на своето, тоа што го теравте пред 4 години, го терате и сега, секоја чест, ми се извинуваат, денеска се извини човекот, извини, сум те навредувал, сум те правил дека си партиски, како рече, подопашник и така, вие сте навистина честни, издржете така. Но... Мислам дека не ти се извинува пошто почнал да те поштуе, туку ти се извинува пошто он сменил партија.
Не, човекот се уште е во СДСМ, не, човекот се уште е во СДСМ и активен си, го гледам на Фейсбук, ми е пријател, се разбира. И, но муабетот ми е дека толку се искомплицира работата и во политиката, и во медиумите, ние немаме како на времето, јас сеќам се 94-98 година, точно се знаеше кој за кого е, кој е професионален, кој не е професионален, тоа што немаше портали, беше различна ситуацијата. Не знае се. И, но околу новинарите, тоа е професионален. Се знае се. Денеска дознав една ситуација многу интересна, при влезот, односно кога Ирина го објави тоа за Жан Митрев, кога јас искам да видам поверува вечерта дека стварно Жан Митрев е голем криминалец. Истото утро во 7 часот, значи емисијата на Ирина била во 9 сат завршила попладне, тоа во недела во понеделникот се бајале во 7 сат во Жан Митрев легне 50 инспектори. И малку така ги знаеме како функционираат институциите. Па види сеа, може институциите на чекале прилика да покажат кога вечерта во 10 сат во недела се собрали и сабале доследе во 6 сат. Не, многу са чудни работи се случуваат во македонско новинарство, Златев, и затоа имаме и ние проблем. Видете, сеа колешката Сашка Цветковска доби награда за таа истражувачка историја. Мислам да, дека беше во Норвешка. Фактите до сега што се презентирани, спротивната страна мене лично не ме убеди дека тоа не е така. Има таму судски процес, да го сочекаме, да видиме што ќе се случи. Не можам да говорам, особено затоа што станува збор за приватен бизнес во прашање, не можам да кажам... Што требаше да биде уништен? Златев? Е, па добро, е, Златев, зашто нито не е уништен? Од нас, нито еден од нас не би учествувал во таква шема. Ние да објавиме нешто вечерва, са бајлето да влезат луѓето. Кога еден се затвараше, јас направив емисија, ги викнав Чомовски и не знам кој беше уште еден од Ајден, да ги бранам на Канал 5. Ама добро, затворен е Жан Митрев во моментот. Па не затворен, блокиран, не му се сметки долго што знам. Блокирана е сметката на компанијата. Како живее, плата дава, како ти е значи, доктор за безпари работа. Блокирана е сметката на компанијата, му е блокирана сметката. Тоа не се, не се случи во Германија да блокирате сметка на фирма. Тоа не може да се замисли, не може. Во Германија онаков скандал да... Да, во Македонија да, три фирми да, во моментов излезе... се со блокирани сметки, сите три се предмет на цел на преземање на луѓе од политичкиот и бизнес естаблишментот, од политичкиот, еден од нив е на сликата денеска што се објави во СДСМ. Работите се знаат, Златев. Но сакав друго да кажам, во таа мешаница каде што новинарите се и политичари, некои се бизнесмени, некои се рекетари, ние го јадеме стапот на крајот. И Горан, затоа е многу тешко да се работи во професија. Тоа е веќе наш проблем, е да секоја професија немој да мислиш дека го јадеш стапот како што велиш самиот повеќе од што го јадеме Златев како. Од што го јаде стапот еден молер во држава, еден плочкар, така е, така е, еден тоа е, работите во земјава се тешки за сите, за нас ние па физички не се оптоваруваме друг. Многу од друга страна. А тоа се гледа на нас. Се гледа од тројцата, тука ни е подобро се. Не, Драгане згоди. Драгане, манекен. Од режија ми ја вува дека мора да завршиме емисијата овој пат. Повторно сме, рече си, на полноќ. Јучо Златев, ти благодарим за гостувањето вечер. Ви благодарам на укажаната прилика. Прилично весело вечерта, вечерва тука. Гледам, снимаат ова. Да, се снимаат. Нешто, да, ора... медела, да. Најгледаната музичка емисија во Македонија, може... Визилка, да гледаат на пладне во недела за нашите гледачи што може би не знаат. Касно, иначе ќе кръсневме малку за тоа рецептите што останале тоа, ама не може, многу е доцна. Не е добро за луѓето. За јадења ја треба рано да станувам за и не е добро за луѓето, радио... симпатична пополнота, да, како и да, да е. Значи, да кажем и тоа, изутрина во 8 часот на Радио Лидер, фреквенција 107.4, Лидер.мк, Facebook Радио Лидер. Утре ни е гостин големиот Горан Момировски. Ова е релација Војводо Сердаре, дефинитивно. Едно гостување по принципот јас тебе Војводо, ти мене Сердаре. Со тоа што ја многу порано го договорив него, од оно што ме договори мене за вечерва, така што. Ќе се обидеме утре да ве гледаме наутро, барем тие што ќе станат. Како и да е, почитувани гледачи, ова беше се за вечерва. Да, се уште не е подлог, значи утре во 15 часот реприза за издание на оваа емисија, а утре вечер во 22:30 по не. Извинувам, утре е петок, гледач како ќе сгреши. Утре се пости, утре гравче. Да, утре гравче ќе јадеме. Се извинувам, а утре во понеделник во 22:30 часот
повторно ќе ви се јавиме, јас и Гора Маминовски, до тогаш пријатно.